Пројектот Здрав совет за здраво потомство на невладината организација Благородна мисија кој неодамна беше најавен, од денеска започна да се реализира и преку едукативни предавања кои се организираат во соработка со општина Кочани, Центарот за јавно здравје и општа болница. Денеска вакво предавање се одржа во средното општинско училиште Гоша Викентиев за учениците од прва година. Учениците од прва година во нашето училиште се опфатени за едукативни предавања од сексуално и репродуктивно здравје. Опфатноста е целокупна на сите ученици, 244 во училиштето, и значи предавањата се групни, се одвиваат во две предавања дневно во текот на цела оваа недела од 25 до 29, значи први групите кои што се формирани се чисто женски, чисто машки групи во однос на интерес и во однос на интимноста на податоците кои што можат да ги дознаат и споделат со едукаторите од медицински центар Кочани. Предавањата ќе продолжат во текот на неделава, а учениците ќе бидат поделени во две групи, машки и женски. Вакви предавања ќе се организираат и во другите средни училишта, а исто така продолжува соработка со ветувалиштето за сексуално и репродуктивно здравје во просториите на центарот.